Добро вечер! Еве што ќе гледате во ова издание на емисијата 360 степени. Државата тргна во конфискација на имоти во случаи кога за собственикот нема докази дека сторил кривично дело. Кој што целиме, да го направат криминалот неисплатлив, тоа ни е основ. Од невладиниот сектор пак повици за повлекување на законот. Државата потроши 811.000 евра кај 150 портали за реклами на партиите на последните избори, но... Зошто никој не мери, како што се мерат телевизиите и радијата, колку и какви реклами испорачале порталите и колку треба да им се плати? Потребни ли се законски измени? Од 24 члена на владата, 15 не пријавиле ниту од каде имаат приходи, ниту колкави. И од тие причини во тек се подготовки на измени и дополнување на закон за спречување корупција и судирот на интереси. Придвижен е институционалниот механизам за првите предмети за конфискација на имот, иако јавното обвинителство не собрало доволно докази за да го обвини собственикот на тој имот за сторено кривично дело. Процедурата се одвива според Законот за конфискација на имот во граѓанска постапка. Оценките за оваа новина во домашната легислатива се движат од ентузијастички до повици за повлекување на законот. Зошто? Од Александар Димитриевски. Лице кое е дел од правосудните органи во земјава известно време било цел на истрага на обвинителството, поради сомнеж за перење на пари. На крај, не биле собрани доволно цврсти докази за да продолжи кривичниот прогон против него, но бил најден имот за кој постои сомнеж дека е стекнат незаконски. Овој пример е вистински. Вреден е за одбележување затоа што е првиот случај кој што ќе ја помине процедурата согласно Законот за конфискација на имот во граѓанска постапка. Тоа значи дека лицето од примерот нема да се гони кривично, но обвинителството испратило известување до Управата за финансиска полиција, со што е почната постапка која може да заврши со одземање на спорниот имот и без кривична осуда. До овој момент има две такви постапки кои потекнуваат од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Наскоро се очекува третата, од ОИО Скопје. Во овој момент, еден предмет е зрел, кој што би требало да оди по овој закон во финансова полиција заради испитување на, целокупните средства на сторителот за кој што немаме доволно докази да влеземе во кривична постапка, а сметаме дека има извори на средства од незаконито потекло, кои што ги надминуваат неговите законски извори во вредности кои што ги предвидува законот. Сумите и условите за поведување таква постапка се опишани во членот 9 од Законот за конфискација на имот во граѓанската постапка. Едноставно е. Прво, обвинителството треба да има разумно сомневање дека постои имот чие стекнување не може да се докаже дека од законски извори. И второ, да постои несразмерност меѓу нето вредноста на имотот и расположивите законски пријавени приходи. Кумулативна разлика што надминува 13.000 евра, пресметана годишно во временски период, не подолку од 10 години пред стекнување на имотот. Кога овие услови ќе бидат исполнети, обвинителството испрати известување до Управата за финансиска полиција. Веќе постапуваме по нив, се вршат првите проверки, се собираат податоците од други институции, вршиме анализа и постапуваме по овие две иницијативи, но сме во почетна фаза. Законот за конфискација на имот во граѓанска постапка пропишува дека финансиската полиција има најмногу 60 дена за обични и 90 дена за сложени предмети за да ја спроведе постапката за проверка и финансиска пресметка. Иако имаат само два вакви предмети, од финансиската полиција се со јасен став дека роковите може да бидат проблем. Од оваа дистанца сметаме дека се кратки овие рокови и сметаме дека во иднина треба да претрпат измена, но како институција ние сме спремни да одговориме на секој еден предизвик и да постапуваме по овие иницијативи, а во иднина доколку има можност со некои си нови законски измени, можеме да побараме од страна на владата и од страна на парламентот овие рокови да се изменат. Ако со проверката и пресметката се утврди дека се исполнети условите во членот 9, финансиската полиција испраќа известување до обвинителството кое пак го известува државниот правобранител. Тој е овластениот орган
кој поднесува тужба пред надлежен суд. За конфискација на имот во граѓанска постапка, потребна е правосилна судска пресуда. До Државното правобранителство се уште не е стигнато барање за граѓанска конфискација, поради што се воздржа од коментар и мислење за законот. Со цел ефективна примена на законот за конфискација на имот во граѓанска постапка, останува приоритет внимателно да се следи неговата примена во иднина и соодветно да се воспостави соработка на надлежните институции и да се прилагодат институционалните капацитети за негово спроведување. Но, сите не се согласни дека законот за конфискација на имот во граѓанската постапка е добро решение. Дарко Аврамовски, од Сите за правишно судење, автор на антикорупцијска проверка на законот, публикација која ја издаде Македонскиот центар за меѓународна соработка. Не требаше да биде донесен овој закон, искрено мислам дека треба да биде укинат и треба да се фокусираме на користењето на оние механизми што ги имаме, тоа е законот за кривичната постапка и законот за даночните постапки и контролата на имот согласно даночната легислатива. Кога говори за механизми кои земјава веќе ги има, Аврамовски објаснува дека постојат 4 вида конфискација. Конфискација во кривична постапка, кога кривичното дело е докажано и потеклото на имот е утврдено дека од кривично дело. Проширена конфискација, кога кривичното дело е докажано, но се запленува и имот кој потекнува пред сторувањето на делото. Необјаснато богатство, кога се конфискува имот на лице кое е несразмерно повисок од пријавените легални приходи. Граѓанска или инрем конфискација, која се поведува против определен имот, а лицата кои располагаат со имотот треба да го докажат законското потекло. Според Аврамовски, Северна Македонија околу 20 години го применува првиот вид, 15-тина години на сила и вториот вид конфискација. Третиот вид е делумно усвоен како даношна постапка. Со усвојувањето на законот за конфискација на имот во граѓанската постапка, земјава ги има 4 начини на конфискација. Ретки се земјите што ги имаат усвоено сите 4 вида, вели Аврамовски, и додава: таму каде што ги има, се случуваат во процес на еволуција, односно откако ќе се разви употребата на веќе постојните механизми за конфискација во постојните закони. Конкретно законот за кривичната постапка вели дека во случаите кога не е можно водење на кривична постапка поради правни или фактички пречки, може да се поведе посебната постапка за конфискација на имот. Правни и фактички пречки, секако правните пречки се застареност на кривичното гонење, амнестија, помилување и слично. Меѓутоа, фактичките пречки се токму тоа недостиг на докази кои го врзуваат лицето со кривична одговорност, меѓутоа го врзуваат имотот со кој тоа лице располага со нелегални активности. Во таква ситуација е целосно оставено на дискреција на јавниот обвинител дали ќе ја покрене постапката согласно законот за кривичната постапка или ќе ја покрене постапката согласно законот за граѓанска постапка и фактички ќе го реферира предметот до Државното правобранителство. Шефот на Скопското обвинителство мисли спротивно. Нема простор за дискрецијски одлуки. Основа за таквиот став му е различното толкување на законот за кривичната постапка, кој според него не може да се употреби за конфискација кога нема докази за сторено кривично дело. Туку... Значи, не дај Боже, сторителот починал, недостапен е на органите на прогон, или имаме застареност на кривично гонење, евентуално амнестија за сето тоа. Во такви ситуации, постапката за конфискација врз неговиот имот се одвива во кривична постапка, затоа што се тоа правни пречки, кои што не ни даваат можност да го осудиме човекот, оваа постапка за конфискација во граѓанската сфера е поинаква. И таа е кога ние немаме, се применува единствено, кога нема доволно доказен материјал за да определено лице обвиниме дека сторило кривично правни действија. Па, различната перспектива за прашањето, дали законот за граѓанска конфискација е во колизија со други закони, води и до различни заклучоци за потенцијалот на новото законско решение. Значи, ова е само уште една дополнителна посебна можност на органите на државата за да го, повторно ќе кажам, да го направат она што го бара од нас Европската унија, кој што целиме, да го направат криминалот неисплатлив. Тоа ни е основ. Ние имаме до сега луѓе што сме ги пратиле во затвор по неколку години,
а не сме им го направиле криминалот неисплатлив. И од затвор се прават уште кривични дела со тоа што сме им го оставиле криминалот. И тоа не носи практично до една од најголемите ризици од ваквиот закон, а тоа е напуштање на кривичните постапки и кривичната одговорност на сметка на оваа граѓанска конфискација и само одземање на имотната корист. Сторителите на такви дела имаат формална и неформална моќ дури и да го одземете нивниот имот, доколку тие останат на слобода со сите контакти кои ги имаат, нема да постигнете некое долгорочно спречување на организираниот криминал и корупцијата. Кој е во право, ќе покаже праксата. А таа пред се е на плеките на управата за финансиска полиција. Бидејќи не само обвинителството, туку известување до нив имаат право да праќаат и ДКСК, даношните органи, катастарот, царината, ревизија, други органи и институции, па и секој граѓанин. Во моментов одобрена е новата систематизација во која што се предвидени две специализирани одделенија и еден сектор кои што конкретно ќе постапуваат по овие иницијативи. Во иднина сега не знаеме колков број иницијативи би добиле, но доколку бројката биде преголема, со буџетот во 2025 година предвидени се вработување во овие одделенија, ако е потребно ќе го зголемиме и тој број и ќе се трудиме колку што можеме да одговориме на сите иницијативи, да ги извршиме сите проверки, да ја направиме анализата и да ја спроведеме оваа постапка за конфискација. Па, дали законот е добар или лош, ќе се знае кога неколку предмети ќе ја поминат целата постапка. Како оној, првиот, зимотот на лице од правосудните органи за кое не биле најдени докази за перење на пари, но бил најден имот кој го користи, а не соодвествува со неговите приходи. Јас сметам дека овие постапки треба да финишираат, односно да имаат правосилни судски пресуди, па тогаш врз основа на тоа со кое што би се соочиле во идниот период и во текот на постапувањето, врз основа на тоа да изградиме стратегија за евентуални нови законски измени во делот на овој закон. Заплатено политичко рекламирање на интернет порталите на последните парламентарни избори беа потрошени 811.000 евра од државниот буџет. Настрана што не беа земени предвид повиците од новинарските здруженија и од работната група во Правда за укинување на финансирањето на рекламирањето со народни пари, туку и воопшто нема контрола дали услугата за која се плаќа со државни пари е реално испорачана. Треба ли нешто да се преземе во пресред на следните избори? И што? Од Зоран Јовановски. Ако во интернет пребарувач ја внесете адресата на порталот istok3.mk или на прочитај.мк, ќе дојдете до сознание дека овие интернет страници не се достапни. Ако пак ја отворите страницата diasporapress.dk и внимателно ги разгледате нивните содржини, ќе дојдете до сознанието дека сајтот не објавува содржини секој ден, а и на него нема ниту една реклама. И покрај овие показатели кои укажуваат дека не станува збор за етаблирани портали, istok3.mk добил 683, а прочитај.мк 748 евра за парламентарните избори. Државни пари кои за платено политичко рекламирање одлучила Кајнив да ги потроши СДСМ. diasporapress.dk, портал кој патем е регистриран во Данска, успеал да заработи 2000 евра за изборите. И тоа преку државниот дел од колачот за реклами кој припадна на коалицијата Вреди. Па прашавме во СДСМ како одлучиле да се рекламираат на овие два портала, особено што istok3.mk бил регистриран непосредно пред изборите. И покрај ветувањата одговор не добивме. И кај Вреди се обративме со слично прашање: како и зошто избрале да се рекламираат на портал кој нема секојдневни објави? Коалицијата Вреди за председателските и парламентарните избори имаше активна кампања со диаспората со цел да ја мотивира што помасовно да земе учество на денот на гласањето. Во таа насока, Централниот изборен штаб го димензионираше медија закупот. Се обидовме да ја добиеме и другата страна. Како овие портали успеале не само да се пријават, туку и да добијат нарачки за платено политичко рекламирање. Ало, добар ден. Добар ден. Дали е тоа господин Кирил Манасијев? Да. Од компанијата Маки Медија, која е собственик на порталите istok3.mk и прочитај.мк, ни рекоа дека порталите не им функционираат поради технички проблеми. Штом ги отстранат, повторно ќе бидат достапни. Собственикот Манасијев тврди дека професионално ги извршиле услугите за време на кампањата.
А тоа што порталите се регистрирани непосредно пред почетокот на кампањата, според него, не значи нивно наменско отворање. Пробавме да ги контактираме и diasporapress.dk, зад кои всушност стои Сдруженијето на граѓани не од Данска, туку од земјава, Green Forum од Тетово, кои се регистрирани во мај 2023 година. Но... Случајно или не, председателот на Сдруженијето има исто име и презиме со лице од Тетово, кое на Фейсбук напишало дека работи во Општина Тетово од 2022 година. А на својот профил редовно ги реобјавува активностите на Билјалка Сами, градоначалник на Тетово и дел од коалицијата Вреди. Ако се разгледаат законските и подзаконските акти, ниту еден од овие портали, а и нивните клиенти, не се огрешиле пред законот. Еве и зошто. Се што треба еден портал да направи за потенцијално да дојде до реклами за изборите е зад него да има фирма регистрирана во земјава. Да поднесе извештај за тековната состојба од централниот регистар не постаро 30 дена и да изготви и поднесе ценовник. Со тоа, порталот влегува во регистарот од кој потоа партиите можат да бираат каде ќе се рекламираат, зависно од нивните проценки. Сметката, на крај, се плаќа од државниот буџет, односно со народни пари. Но проблемот е што никој не проверува дали е испорачена платената услуга. Дел од порталите го следат стандардот на индустријата и нудат цена по 1000 импресии, односно број на појавување на екранот на читателите. За доказ, на пример дека реализирал нарачка од 300.000 импресии за една партија, од порталот на крајот од процесот се бара табела на реализирани импресии по ден. Фотокопија од фотографија од екранот од секој ден додека траела кампањата и изјава дека податоците се точни. Овие документи, во суштина, не докажуваат ништо бидејќи лесно можат да се лажираат и никој нема надлежност да ги провери системите за реклами на порталите. Дали на вистина го испорачале бројот на импресии, односно на појавување на банерите, колку што им биле платени. Дел од порталите пак нудат цена за дневен или неделен закуп, независно дали имаат по една или по 10.000 посети дневно, како што имаат етаблираните портали. На крај, и тие поднесуваат слична документација како порталите со ценовници со импресии. И тие можат, ако сакаат, да ги лажираат извештаите. И никој нема да ги провери. Се разбира, во земјава има неколку десетици портали со доволно публика за да испорачаат големи кампањи како за изборите. Тоа што е индикативно во целата ситуација е што колачот од 811.000 евра го поделија дури 150 различни портали од вкупно 251 колку што беа регистрирани. Зошто никој не мери, како што се мерат телевизиите и радијата, колку и какви реклами испорачале порталите и колку треба да им се плати? Од Државната изборна комисија, која во моментов е надлежна да ги проверува документите што ги доставуваат порталите, бараат иземање од процесот. Според нив, имаат законска надлежност да организираат и спроведуваат избори, а не да учествуваат во изготвување регистар и исплата на медиуми, а камоли и мерење. Покрај законските ограничувања, Државната изборна комисија објективно нема кадровски и стручен потенцијал и капацитет, бидејќи Државната изборна комисија не е финансиска институција и регулаторно тело. И за финансиските трансакции, медиумите не се поврзани со организација и спроведување на избори. Туку медиумите и нивното финансирање се друг дел од чинителите во изборите кои не се поврзани со соработка и надлежности на Државната изборна комисија. Едно од прашањата кои го кочат потенцијалното мерење на порталите е што тие по закон и не се медиуми. Така што гужвата користи кој ќе стигне, нотираат и од Сдруженијето на новинарите на Македонија. Прво се инфилтрираат, би рекол, на трапници, односно така наречени онлайн медиуми, кои што се фантомски медиуми, кои што се формираат непосредно пред да се случи кампањата, меѓутоа и онлайн медиуми кои што може би постојат и предходно, но се со сумнителна собственичка структура и дел од новинарската професија имаат предпоставка дека зад нив стојат одредени политички фигури или пак може би бизнес интереси. На тој начин, јасно, моделот што сега го имаме, за жал, се злоупотребува делумно со цел тие така наречени онлайн медиуми да прават штета не само на кредибилните онлайн медиуми, туку потенцијално да го нарушат и кредибилитетот на самиот изборен процес. Од ЗНМ принципиелно се против државниот буџет да ги плаќа кампањите на партиите, но кога веќе нема консензус за тоа да се прекине, повикуваат на измени во изборниот законник, со кои ќе се воведе мониторинг и на порталите. Тој досега практично и не беше можен бидејќи порталите не беа медиуми, но со најавените измени на законот за медиуми тоа ќе се смени.
Секуловски додава дека не станува збор за тврда регулација, туку минимална. Не би сакал да настане дилема дека станува збор за регулирање на медиумска содржина, тоа не е прифатлива опција, туку станува збор за нотифицирање кој медиум исполнува одредени услови да биде дел од одреден регистар, а тие што се дел од тој регистар да можат да користат потенцијални јавни фондови како што се фондовите за платена политичка програма. Тоа не значи дека онлайн медиумите што не ги исполнуваат тие услови нема да постојат повеќе или нема да престанат да нели функционираат, но сепак тие што ги исполнуваат тие услови ќе имаат одреден тип на бенефит, а тоа е да бидат дел од оние онлайн медиуми кои што на еден начин се потрудиле да ги имаат тие критериуми исполнети и со тој цел ги исполнуваат така речените правила за да имаат да користат платена политичка програма. Сдружението на новинарите не е само во ставот дека државата не треба да плаќа за политичкото рекламирање. Така мисли и директорот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Антикорупцијската комисија, Државниот завод за ревизија, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги се на ставот дека не треба да има државно финансирање на платеното политичко рекламирање. Веќе тука од старт се елиминираат сите недоследности кои што се јавуваат последниве изборни циклуси и дека во последниот извештај на Државната комисија за спречување на корупција за ризици од корупција за време на изборниот процес токму беше наведено државното рекламирање. Но кога веќе државата го финансира политичкото рекламирање на интернет порталите, логично би било кога би имале регулирање на порталите во Законот за медиуми, регулирање на правилата кој може да користи, кој може да биде, кој од порталите ги исполнува условите за да може да емитува платено политичко рекламирање и агенцијата да добива соодветни финансиски средства да може да врши надзор врз порталите и врз социјалните мрежи. Но за сето тоа, како што кажав, треба да има законска регулатива, усогласена со правилата на Европска унија, финансиски средства и човечки потенцијал. Во моментов немаме ниту еден од овие услови исполнети. Значи, ако се создадат законски и материјални услови, во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги се спремни за мониторинг и на порталите. Но како да се прави тоа е друго прашање. Меѓународната фондација за изборни системи IFES неодамно организираше конференција на тема «Пари, медиуми и избори во Северна Македонија. Јавни пари во онлайн политичко рекламирање». Дебатираа представници на државни институции, граѓански организации, домашни и меѓународни експерти. Сем Пауер, кој е меѓународен експерт за политичко и партиско финансирање, даде неколку препораки за подобрување на транспарентноста при државното финансирање на политичкото рекламирање на интернет. The first is to review the allocation criteria for state support, so that so who gets the state support and indeed how much state support they do receive. To review transparency requirements and access to data, to assign a body to monitor activity on online portals, to ensure that interim campaign finance reports are submitted electronically and again audited by one body, ideally searchable, and to work with experts in artificial intelligence to pilot the use of automated compliance tools. Ако нешто не се измени, првата следна шанса за некој преку интернет порталите да се офајди од парите на граѓаните, наменети за политичко рекламирање, се локалните избори што треба да се одржат в година. Ке им дозволи ли државата и натаму регуларно да заработат на нерегулиран начин? Интегритет и отчетност. Два квалитета што би требало да ги имаат оние што ја добиваат граѓанската доверба да носат одлуки во нивно име и да решаваат како ќе се трошат јавните пари. Придонес за постоење функционери со интегритет и отчетност треба да даде обврската да го пријават имотот што го поседуваат кога доаѓаат на позицијата и откако ќе си заминат. Споредбата би требало да даде одговор дали сразмерно или несразмерно се зголемил нивниот имот. Но како да се прави тоа ако најголем дел од нив не ги пријавуваат приходите? Повеќе од сторијата на Галена Николовска Ризванович. Поминаа 5 месеци од изборот на новата влада. Со тоа поминаа и 5 месеци од обврската на членовите на владата да ја пријават имотната состојба пред Државната комисија за спречување на корупцијата. Една од основните цели на пријавувањето на имотната состојба е институциите, невладините, новинарите, па и секој заинтересиран граѓанин да може да го проверат имотот на одреден функционер. Но и да истражат дали имотот му расте сразмерно или несразмерно со неговите примања.
На прва рече се сите имаат уредно доставени анкетни листови за имотната состојба. За куки, станови, возила, накит, уметнички слики, имот во странство, па и за долгови и кредити на свое лично име или на член во семејството. Но многу често недостасуваат клучни податоци, меѓу кои заплатите, хонорарите и други приходи. Ние ги проверивме анкетните листови на премиерот, вице-премиерите и министрите. Од вкупно 24 члена на владата, никаков приход немаат пријавено дури 15-мина. Плата имаат пријавено само тројца, од кои двајца ја декларирале министерската плата. Пензија пријавил еден министер, хонорар пријавил еден министер, приходи од кирија 5-мина, а само тројца министри ги пријавиле приходите на брачните другари. Други приходи пријавил еден министер. Меѓу владините функционери кои немаат никакви податоци за плата или други приходи е и премиерот Христијан Мицкоски. На нашите прашања зошто, од неговиот кабинет велат. Целиот имот на председателот на владата е пријавен согласно законските обврски. Приходите се по основ на плата, а согласно законските одредби, платата на премиерот е јавно достапен податок. Министрите кои пријавиле приходи од кирија се за финансии Гордана Димитриевска Кочовска, министерот за здравство Арбен Таравари, министерот за внатрешни работи Панчо Тошковски, министерот без ресор Шабан Салиу и вице-премиерот Арбен Фетај. Ги прашавме Тошковски, Димитриевска Кочовска и Таравари зошто не пријавиле и приходи од плата. Не ни одговорија. Став добивме од Арбен Фетај, кој не само што пријавил приходи од кирија и својата министерска плата, туку ја декларирал и платата на сопругата. Кам ќе тотали транспарент, он кам евидентуар доцент, прширел оригина на тюре, да бе сој се кюд дуатијат стандарди. Фатке сиш не едим се ме системи на актуал пар декларими на пасури со зюртар ве чтетит, ка диса манкси, санкционот нук јан ат нивел ќе е бојн кет механизм те декларимите те пасурис, дошта мјафтушем те бесуешем. Единствениот друг владин член што се пријавил дека зема плата од министерството кое го води е првиот човек на земјоделство, Цветан Трипуновски. Ама на местото каде треба да го напише нето износот, пријавил нула. Плата, но на партиската пред да стане министер, декларирал само уште министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Поднесокот е направен пред приемот на првата плата како избран функционер. Инаку платата е јавен податок и изнесува околу 120.000 денари. Иако не ја пријавил платата, министерот за култура Зоран Лјутков ги пријавил и своите и хонорарите на сопругата. Листата на министри кои пријавиле приход ја затвора министерката за образование Весна Јаневска. И таа, како и Андоновски, ја пријавила состојбата пред стапувањето на министерската позиција. Но примерот е позитивен, бидејќи не само што ја пријавила својата и пензијата на сопругот, туку и додатокот на сопругот за туѓа нега. Наспроти праксата кај најголем дел од министрите да не ги пријавуваат приходите, дури и својата плата, е образецот кој треба да го пополнуваат функционерите. Во делот на приходите јасно стои дека треба да се пријават платите, хонорарите, кириите, субвенциите, па и приходите од капитал. И за сето тоа треба да се декларира колку пари изнесува, од кога до кога е примен приходот, кој и кому го исплатил. И според Миша Поповиќ од Институтот за демократија Societas Civilis, насоките од Антикорупцијската комисија се јасни, но проблемот според него е различното толкување на законот од функционерите. Онаму каде што ДКСК смета дека има, да кажам, намера за криење, да, сметам дека ДКСК има должност да ја размисли таа опција и да поднесе прекршишни, да донесе одлуки со констатирање на прекршок. Меѓутоа, исто така, ако ова е, да речам, поголем проблем, ако не се случаи изолирани, условно кажано изолирани случаи, односно, ако се гледа еден поголем проблем на непријавување, тогаш веројатно треба исто така и да ги подсети да им даде нови упатства на функционерите. А дали антикорупционерите ги подсетуваат функционерите дека треба да ги пријават и приходите?
Генералниот секретар Адем Чучуљ вели дека постои правилник за поднесување изјава за имотната состојба и интереси, а од јануари годинава тоа се прави преку нов софтвер. Тоа што функционерите различно пријавуваат, според него е поради различното толкување на Законот за спречување корупција. Во тек се подготовки на измени и дополнување на Законот за спречување корупција и судирот на интереси, каде што ќе детализираме самиот закон, во алинеи ќе определи што ќе бидат лицата обврзани да пријавуваат, меѓу кои сите приходи по сите основи и сите расходи, односно целокупниот имот, недвижен, подвижен, харти од вредност. Така ќе биде во иднина, ако се изгласа таков закон. А според актуелните одредби, ДКСК досега нема поднесено ниту една прекршочна пријава за несоодветно пријавување на имотната состојба. Бидејќи е прва година, да речам, од примена на новиот образец, согласно законското решение од 2019 година, ние до сега таква постапка немаме иницирано. Но прашање пак ќе речам на толкување што е тоа имот. Значи, законот вели да се поднесе изјава за имотна состојба и интереси согласно членот 82 став 1, а од друга страна тој дава една обшта формулација. Од тие причини ние, како што кажав, ги иницировавме тие законски измени и доколку се усвојат такви како што ги предлагаме, во тој случај ќе биде дефинитивно прекршок, бидејќи стрикно ќе биде наведено што треба да пријави. Според Поповиќ пак, не е необходно во закон да се нормираат прашањата кои се веќе регулирани со подзаконски акти. Поважно според него е ДКСК да постапува поажурно според своите надлежности. Мислам дека е доволно во закона да стои дека во анкетниот во листот за имот и интереси стојат приходите, имотот, обврските и уделите, интересите. Дека врз основа на овие неколку категории понатаму во подзаконскиот акт може да се специфицира за да на сите им биде апсолутно јасно, а во таа смисла и сите на ист начин пријавуваат. Меѓутоа многу повеќе грижа треба да се има по страна на ДКСК, па дури и преку изрекување на прекршочни санкции, за тоа колку е, каков е квалитетот на податоците што функционерите ги пријавуваат. До сега релативно скромно и предходниот состав и овој состав се занимаваше со прекршочни пријави во овој дел. Меѓутоа, ова функција на ДКСК, таа транспарентност на имотот на функционерите е особено важна функција на антикорупцијската борба. Како што стојат работите во моментов, речиси е невозможно да се провери и пресмета преку имотната состојба што ја декларираат функционерите, дали некој од нив неосновано се збогатил или не. Па за новиот закон, освен јасните одредби кои приходи и како треба да се пријавуваат, се разгледуваат и предлози како да се воведе обврска за пријавување на секоја промена која надминува 5.000 евра или функционирите да доставуваат анкетни листови секоја година, без разлика дали имаат промени во имотната состојба. Конечните предлози се очекуваат до крајот на годината. Дали и кога парламентот би ги одобрил тие измени, рано е да се каже. И понатаму сте со 360 степени на МРТ1. Следува новата саботажа на авторот Свечко Поповски. Лабоко осмислените позиции секогаш шумеат да ја погодат суштината. Понекогаш е дури и многу тешко такво нешто да се предпостави, немејќи предвид кој зборува и со колку информации располага, ништо не би требало да представува изненадување. Доколку губењето на идентитетот на еден народ и промената на името на една држава е цена за Шекеринска да ги оствари своите лични амбиции, тоа што е премногу висока цена. Може би звучи чудно, но нема зошто да не се верува.
исто како што е издржано дека ако имаш висока плата, и тоа од собствени извори, а не од парите на граѓаните, и си од СДСМ, и подразно, не можеш да водиш гајле за нивните права. Јас ви реков дека социјал-демократски вредности, дека таа била социјал-демократ во душа, тоа го рече Венко Филипче, дека ќе придонела за социјал-демократијата. Јас само кажам дека социјал-демократија и 3.500 евра плата месечно не одат заедно. Излегува дека привилегија да бидат богати, а во исто време грижливи за социјалата, ја имаат само демохристијаните и конзервативците. Може би затоа, владени функционери кои треба да внимаваат на здравствената каса на граѓаните, подработуваат и приватно. Сакате да пробате Станушина? Ајде Станушина направаме. А где су виногради? Околини Велеса? Велес, да. Иначе, Сашо е член на извршен комитет на ВМРО-ДПМН и директор на Фондот за здравство. Драго ми да сте дошли. Добро дошли. Таа додадена вредност на домашниот буџет не смее да се пренебрегне, но мора да се внимава на државниот, оти од сите примери низ историјата. Кој знае дали е во ред да се истакне еден на кој толку многу и толку долго, баш од истите редови, му се восхитува, сметајќи дека не е само национален, туку и капитален инвестициски проект. Прашањето било за што се трошеле парите. Лично сметам дека во годините кога имаше трошења за Скопје 2014, не ни требаше тоа. Ни треба многу други работи кои што ќе додадат вредност на економијата. Како додадена политичка вредност, социјал-демократските апологети го споредуваат и поистоветуваат говорот на нивниот лидер со вербалните гимнастики и оние познати тријади на еден негов предходник. Злите духови сметаат дека таква паралела не сме да се повлекува. Мислам дека ја утна многу работа, така сака да допре до нив треба да фали Заев. Заев е нечи чувар на тронот е во моментот некаде, да не се лажам. И на крајот, кога веќе сме кај малите утки во говорот. Но од оваа говорница, ги уверувам дека многу брзо ќе ги убедиме, дека знаеме да се издигнеме над предизвикот и можеме со посветена работа да ги искористиме сите лоши навики кои ја мачаа партијата. Лошите навики би требало да се ползуваат за да веќе не бидат и лоши и навики. Затоа, наместо да се искористуваат, најверојатно треба да се искоренуваат. Овде го заокружуваме и ова издание на емисијата 360 степени. Ви благодарам што бевте со нас. Ке се видиме повторно во нашиот редовен термин в понеделникот 20:15. До тогаш пријатно.